Христо Велес, Тетово, Гевгелија, Куманово, Кавадарци, Гостивар, Деба, Кичево, Преспа, Охрид, Струга, танца игра. песна пее, Таква земја нема, нема друга, Македонија. И сега ова, рецимо, ова Тошковски што рече за ке се казнува безбедносен град, Сейф Сити и луѓе кои што одат со мобилен, кои што разговараат на мобилен. Сите одма се нафрлија како јас и шетам сега низ парк со мобилен, некој да дојде ме. Значи, децидно е кажано, не е тоа за оној што ќе шета низ парк или по зона пешачка или не знам каде. Тоа е за овие што преоѓаат улици со мобилен, што се опасни по живот. И својот може да си го уништи животот на тој возачот тамо. Пошто тој ни гледа, ни слуша со мобилниот вакаш. А поготово овие со слушалициве уши што ова современава млада македонска технократија на тротинети или на точаци со тие слушалките овдека вака и застанува поред тебе, нели на пешачки, тука и ти стоиш, пример, црвена за он застанува покрај тебе со точакот или со тротинетот. Човече, ти овој на слушалки музика слуша, ти можеш да почнеш да си џускаш тука до него. И да си пееш со овој песнава што му е тука, пошто толку е јака. Ја не знам уши како не му отпаѓаат. Истиот принцип кој што појачалава овој уџемиве. Зошо ве човек? Ем стајани слушалки на едно такво небезбедно средство превозно како што е електричен тротинет. Со тие слушалки да стајани музика, кој знае на колку јако е пуштена. Абе ечи тоа сите слушаме која песна ја слуша и од кој изведувач. Тука што сме околу него на пешачкиот, на островот што чекаме да преминеме улица. Па луди ли се бе тие? Ја еднаш син ми така го видов у, не знам пред колку беше на улица, одеш према тренинг или се враќаше со тоа слушалките, познавајќи ги децава колку се загубени, он тогаш имаше 14 години или 13. Тие вака се изгубени у простори време и што слушалици иде по улици. Каде ме му викам? Симни тоа слушал, уште еднаш викам, ако те видам со слушалки по улица, мора да им се каже така. Па сега не разбираат. Кога не разбираат, тука е полицијата. Тука се органите на редот. Ке се казнува. Нека се казнува за оваа стока, како да ви кажам. Сите во опасност ке ги овакво доведат. Исто еднаш јас кога беше скоро кај ова, кажи го бе, кај ова, кај Борис Трајковски, кај ова. Тука одам, една цура джогингува, тука иде према кеј, вероватно. Ја, како вака, нормално колку можеш тука да возиш 30 на саат, тука за да отидеш горе да се приклучиш на булеваров, нели? 30, и овака како што трчаше вака покрај мене на 4-5 метри, од еднешка, а со слушалки уши, од еднешка реши да премине тука улица. Абе вака пред мене, драг, застанувам. Значи не ме ни виде дека закочив. Дека можев, дека метар фалеше да ја удрам. Ама не ме ни виде и продолжава да трча со слушалките. Значи она не ме чуни дека закочив, ни дека беше може у опасност, ништо. И вака продолжава да трча, ја вака застанувам покрај неа, отварам сувазачки прозор од другава страна. Вака застанувам покрај неа, викам девојче, и она мене вака ми прави. Демек мисли дека нешто ќе ја прашувам како се викаш, дај телефон. Јас идам уште. Викам девојче, слушни ме, сакам нешто да ти кажам. Цура поправа, беше имаше појма, немам 27-8 години. И она тогаш вака ги трга едната слушка. Викам, не ни виде дека ќе те удрев со кола, затоа што ми скрати пат. Викам, тргај слушалките, викам, ќе загинеш на улица, викам. И ми вика, фала. И пак си ги стај. За ваква стока, Тошковски, еби матер. И одма вчера на тоа на мејор, Тошковски сега ќе не апсел, ако ова, она, ако ние со мобилен по улица, никој нема да ве казне, ќе не ќе ве апсел да казне. Ама на ваков начин, на улица, на коловоз, на пешачки, со мобилен, вака, со тие слушалките, вака, трчање овие што джогингуваат. Абе остај возила, се доведува себе у друга опасност. Нема да види на крајот на криштата некоја таква цура кој таа како што трчаше тогаш са бајле натака, жив човек нема, ќе дојде некој од позади, ќе удри со нешто, ќе ја силуе, тука нема никој да види. Ја пикне у тоа грмушките позади или по тоа мовчето или било каде. Абе како бе такви работи, бе, никој ли не ви каже дома такви работи?
Само Америка колку примери имало такви на киднапирање, насилување си трча. Пошто тоа многу ин. Примена на технологијата у современото време, ставам Bluetooth, телефонот тука, слушалките тука или оние не знам какви се. И ето гингуем, правам тело. И тој, колку случаи имаше таква Америка, знаете? Десетици и десетици. И тој од позади, шлак, комбенцето тука покрај него, нема да го види. Шлап од позади, шлап у комбе, чао, ќе најдат после година дена. Негде под некој мост, некој грмушки. Толку немаме, значи, како да викам, треба нас да ни се десат уште 500 срања, што ќе ја возбудат цела нација, цела заедница, за ние конечно да почнеме да се освестуеме. Оти ние немаме школа, немаме примери ние за такви работи, па да рече, и чекај, ова не само ради сообраќај, него може да е опасно и ради ова, и ради ова, и ради ова, и ради ова, и ради ова. Иде на тоа тротинетот, тој, како што е така, иде на тротинетов, си џуска, рангар. Може ли тој тип што вака си џуска на тротинетот додека вози, барем 30 на сат возиш, ако не е јач? Може ли да види додека вака џускаш, можеш ли да видиш камче пред тебе, а тркалцата тука е на тротинетот? Можеш ли да видиш дупка некоја тука, дупка некоја? Па да лупнеш од дупката, па да летнеш 10 метара директно вака на глава, кон ној да се забиеш у бетонот. Можеш ли? А можеш ли исто така додека вака правиш, некој си дете кој што проаѓа пешачки, па преку таа стазата што е кобајаги за велосипеди, по кој што ретко кој вози за тротинети, така додека правиш да го звизнеш. Можеш ли? Можеш. А да не зборам тука други работи. Нема светлосна сигнализација тој тротинетот или точакот и со точаци навечер уличкиве овдека, значи мркли мрак, значи со точак си оди, вака и се твојве светла, се на позиција, ти си возиш, ами стварно дори не го гледаш вамо на страна до околу, дека он уствари можеш да не го видиш дека е велосипедист. У темница, значи ти не можеш да го видиш ако не света тој канделабар, кој е таква нека уличка. Или на пример на партизанска возиш кој што се вози, нели дури овие и побрзо што возат од дозволеното, тој не означен. Ако е светло, овај нема светлосна сигнализација. Ако е осветлена партизанска, пак у тој мрак, у тој нели, у тој амбиент можеш да не го видиш. Safe City. И мене ми звучи страшно. Како ќе се казнуе, тоа можам да замислам од почеток, тоа ќе фрчат казни. А веројатно имаат тоа правилник како ги регулираат казните од колку до колку пари за овој прекршок, за онај, кога ќе се одзема возило, кога. Управа си човек, Тошковски, управа си. Тој што вози 90 километри на час повеќе од максималната дозволена брзина. Тој треба не само возило да му одземеш доживот, му затвор треба одма да иде, без разлика ако никого не повредил при таа несовесна вожња. Абе одма у затвор. Истијата секунда му сопираш, му зимеш дозвол, листици му ставаш пред судија са бајлето и у затвор, кој што во Америка. Или општествено корисна работа, појма неам. Да чисти ѓубре, као што Скопје пуно со ѓубре, таман ки има нов градоначалник од октомври месец, овие ваквите казни што возат несовесно, у тие службите ѓубре да чистат. Ама не 1 месец. 3 месеци. Тоа ќе му биде казната. Па утре нека седне у возило, па нека вози. А тој што има пари, тој да го казниш парично и што има увозен парк 5 скупи автомобили, тој го казниш парично да му земеш колата, он пак следниот ден ќе седне у кола и пак ќе вози. Ама ако го натраш 3 месеци да рмба, да собира ѓубрен из градов, пошто тие се нарциси, онака малце потешко ќе им падне кога ќе ги гледаат комшиите и баш ќе оставиш у населбата кај што живее, тамо да чисти ѓубре. Да го гледаат сите комшии, да биде тоа удар по неговиот нарцистички карактер. Па да видам следниот пут дали ќе седне и дали пак ќе се курчи, дали ќе вози. И па цел комшилук да го гледа како собира ѓубре. Така се прави за таквите. Казни, ја мислам само казни за овој народ за да се превоспита. Само казни. Ама за сите овие работи што ги зборим. И за реметање јавен ред и мир, со тоа пуштање музики на појачала
од разни групи, кафани, ресторани, институции, еве као џамии, као ова, као она, до казни за фрлање ѓубре кој кај му стигне, до казни за бахато однесување во сообраќај и носење на несоодветна опрема, која што ти ја пореметува концентрацијата, фокусот во сообраќајот, или за неносење опрема која што треба да те направи видлив во сообраќајот, а те прави невидлив. Може некој да те акне и да те лежи робија заради тоа, или ти некого да акнеш и ти да лежиш робија, а да зацрниш некоја друга фамилија. Или тешко да повредиш некој дете така со тротинет, да му ги скршиш двете нозе или појма немшо, или на припад од главата да се ја скрши, да загине тука на лице место, итн. Ситуации за срања, за трагедија имате милион. Мислам дека доста бев јасен и се надевам дека некој ќе го чуе ова и дека некој соодветно ќе реагира и дека барем ќе седне со некој од исламската верска заедница, ќе им објасни некои работи и дека за некои работи ќе се договорат, за некои работи иднина да не се повторуваат, затоа што не е оваа работа за која што зборам нешто за што не може исламската верска заедница да излезе у пресрет ако има добра волја. Ето, тоа е тоа.